Значи, како што најавивме, првиот гостин веќе го имаме во нашето студио, тоа е Кирил Овезовски, професор по физичко и здравствено воспитување, но поврзан со фудбалот, бидејќи долго време е фудбалски тренер, моментално координатор на младинската школа при фудбалскиот клуб Победа. Добар ден, добро ни дојдовте во студио. Добар ден, поздрав до сите љубители на фудбалот. И навистина ми е чест еден ваков момент да го споделам со сите љубители на фудбалот. Европско првенство следиме, а најмногу следиме нашата фудбалска адаптација Македонија. Два меча одиграни, два пораза. Кој е вашиот впечаток за тие два меча? Против Австрија 1:3 и со Украина 1:2. Па за резултатот сигурно ќе се прави пообширна анализа после завршувањето на Европско првенство, т.е. после денешниот надпревар со Холандија, на жалост. И затоа не сакам да навлегувам во некои оценки на стручниот штаб, но сигурно дека треба да се најдат оние недостатоци, оние пропусти, да речам, затоа што и реално и ги имаш, и нормално да ги има како дебитанска репрезентација. Но сакам да кажам за важноста за нашето учество, што бевме во европската елита на ово европско првенство. Сакам веднаш да потенцирам дека е многу голема важност, многу голема мотивација, многу голема надеж за македонскиот фудбал со самото тоа што учествуваме на европското првенство. И она еуфоричност, она еуфорија, без разлика, еве како што спомнавте дека имаме два порази, се уште трае. И треба фудбалската федерација на чело, фудбалската федерација да што подолго сето тоа трае, во смисла да се искористи момент и да се подобрат на прво место, значи инфраструктурно, секаде, кај оние градови, кај оние фудбалски центри, каде што навистина има потреба. Затоа би го зел еве Прилеп, нашиот град, моментално тренираат, зборувам за млади категории, затоа што мислам дека таму најмногу треба да се инвестира. Околу 600 деца, 600 млади деца кои тренираат на еден терен фактички. Значи зборувам за школата од фудбалскиот клуб Победа и приватните школи кои мораат да екзистираат, мора да тренажниот процес да го изведуваат на тој терен. Значи, жалосно е што еден фудбалски центар тренира на работи на само еден терен. Тоа се случува и во Велес, да речам, тоа се случува и во Скопје, тоа се случува, еве, пример на сето ова, да речам, Охрид има одлични услови, па нема млади категории. Значи, многу обширна и широка работа во Федерацијата, посебно на Младинската комисија на Фудбалската федерација на Македонија, каде што треба навистина да се разгледат сите овие работи за да се подобрат условите со работа за млади категории. Сега е моментот, реков, сега сме во едно ниво европско, фудбалско европско ниво, кое што треба да ги видиме разликите претходно што ги имавме и сега моментално, за да тие разлики да дојдеме до ниво за да се подобрат условите. Буквално мислам на сите клубови. Ќе зборуваме и за вашата школа сега, бидејќи се координатор на Младинската школа на Победа, сигурно, но се вратим на Европско првенство, спомнавте дека Македонија поради дебитантскиот настап имаше проблем, некој, веројатно мислите на психолошкиот проблем. Дали тој проблем можеше некако да се надмине или беше неизбежно да се чувствува? Ја спомнав и еуфоријата, што нормално самите репрезентативци ни ја наметнаја со предходно добрите игри, добрите настапи, добрите резултати. И нормално е сите да се надевавме на нешто подобар резултат. Кога гледаме еуфорично некои работи, секој добар потек на нашите репрезентативци, ние може да три пати подобро го гледаме, а помалку ги забележуваме оние работи кои се навистина се направи некои пропусти. И тоа е нормално и така да се чувствуваме сите. Но, уште наче кажам, сега е моменто сите тие да се разгледат сите тие работи, сите тие големи фудбалски работи, сите тие мали фудбалски работи кои се исто така важни, за да тоа ниво се задржи и веќе да биде ова не почеток, почеток е многу претходно,
за овие репрезентативци, затоа што знаеме да се квалификуваш на Европско првенство или на светско, значи тоа е подолго траен процес. Знаеме сите дека селекторот 6 години е веќе начело на оваа репрезентација и тоа е добар период за ваков резултат. Но, значи, сите кои сме инволвирани во фудбал мора да во своите клубови, уште наче спомнам Фудбалската федерација, да се вложиме, да се посветиме уште подобро, да се подобрат условите за работа, за да ова ниво се задржи. За да веќе почнеме да размислуваме и за квалификациите за светско првенство. Она што рековте, да, данокот е дебитанска репрезентација, е нормално притисок има, иако играчите тренираат, т.е. играат на вистина добро, јаки утакмици, играат, да речеме, поделени се во 14 национални првенства и тоа доста добри. Нормално е да имаме нашата репрезентација да играе како тоа што ни се случи. Пример, едно полувреме добро, еден период послаб и така натаму. Тоа го играат и скоро сите репрезентации. Значи, единствено би ги спомнал Германија, која одигра во еден ритм со Португалија и некако од втор план излезе како фаворит на нова првенство. Точно е дека нашите даноко на дебитантот е тој, значи се сретне нашите репрезентативци со многу новости таму, многу новости, пример еве и судењето. Ние не се навикнавме на првата утакмица на стилот на судење на главниот судија. Очиглен имаше фаули во наша корист, што не беа досудени, тоа изреагира некои фудбалери кои не смеат така да реагираат, бидејќи тоа им влијаеше на целокупниот настап нивни, поединечен во текот на надпреварот. Тоа беше еден подруг критериум отколку што го памтиме во квалификациите, например. Да, да. Малку и јас бев изненаден, на вистина беа очигледни фаулите. Не сакам воопшто да бидам погрешно сватен, него едноставно треба да научиме сите, фактички ние и учиме како да играме на следните европски и на следните светски првенства. Тоа е данокот, еве како што рековте, на дебитантите. Лекции што мора да се научат. Да, мора да се научат. Мора да се научат, затоа што не смееме да дозволиме истите грешки да ни се повторуваат и во иднина. А кога станува збор за психолошкиот момент, онај притисок на секој дебитант или на секоја екипа од мала земја која се соочува со противник фаворит, јас се сеќам на екипата на Победа која вие бевте во стручниот штаб и која се сретнавте со Унитатеа во Крајова, исто така Романија, колку поголема држава од Македонија, исто така Унитатеа со такви и такви успеси, едно прославено клубско име од Романија. Вие се соочивте со тој проблем, но сметам дека го решивте. Па, ајде подсетете на тој, на тие два меча со Унитатеа, која ја елиминиравме и стасавме до Парма. Тоа е 2000 година. Да го речем, златен период на фудбалскиот клуб Победа, така би го нарекол за овој период, има и предходно имаше на вистина периоди кога фудбалскиот клуб Победа имаше добри резултати, но на европско ниво веќе се случи некој пресврт, некој во смисла на тоа дека се направија добри резултати. Јас тука би го додал и надпреварот со Парма, каде што нашите фудбалери, нашиот стручен штаб, да речам и општо, имаше на добра организација во клубот, добра екипа, добро водење од страна на шефот на стручниот штаб и дојде до тие резултати, до тој резултат. Предходно мора да кажам дека Победа имаше и предходно едно искуство, исто така добар настап на во овие квалификации, да речам, во групните фази. Така да дојде како кулминација, да речам, на одредени фудбалери кои навистина тогаш располагаше Победа со одличен фудбалски кадар, за да се дојде до тој резултат. Сега, не сакам да навлегувам дека навистина Универзитетеа беше подобра, пример, играчки во смисла на, баш на тоа како што кажавте, како побогат клуб и сите те рейтинго на играчите многу поголем, но во футболот... Во секој случај беше фаворит. Да, беше фаворит, но во футболот, еве, можда
од редките спортски игри може да е единствена, со добра тактика може и послабата екипа да дојди до поволен резултат. Тоа се случи на сензација, ми рекол, таму 1:1 и во Прилеп 1:0. Значи, вкупен резултат во полза на победа и така се стигна до надпреварите со Парма. А дури и со Парма, кој беше светски тим во тоа време, победа не се посрамоти воопшто. Со Парма, мора да кажам, дека, значи, тоа се големи искуства на играчите, но и на стручните штабови, на сите тренери, кои беа директно вклучени во тој период во фудбалскиот клуб Победа. И сакам да кажам дека за сите, значи, и раководните луѓе, и управата, и стручниот штаб, и тренерите, и играчите, сите тие работи, сите тие разлики, сите тие што тоа искуство што го видовме таму мора, значи, да ни служи на сите нас за да фудбалскиот клуб подобро се организира. После тоа знаеме дека дојде период што навистина Победа се многу назад се врати со казната и така натаму. Мислам дека би зборувале можда на друга тема. Да, мене ми беше само поврзувањето со овие значајни надпревари, како што сега Македонија ги одигра првпат на Европско првенство, а и Победа се најде првпат на толку високо ниво да се соочи и го надмина тој психолошки притисок, барем на тие мечеви. Да, долго време се правеше екипата, долго време се прави и репрезентацијата. Ние знаеме дека и во младински категории овие репрезентативци имаат добри резултати. Поединечни, да, али добри резултати. Добри игри. Така да, предходно, значи, има фијас одредено искуство со репрезентација, значи, искрено се радувавме на еден добар резултат и така натаму. Значи, сега веќе ова репрезентација со својот карактер, со своето несување, со својата мотивација, мислам, она и самодоверба, ни влеваше надеж дека и се уште е така, дека навистина може да постигнува поголеми резултати или на ова ниво и во наредниот период. Некои од вашите колеги, фудбалски тренери, стручни лица, ги слушав дека коментира и ја бара разликата помеѓу оваа генерација која сега не представа на Европското првенство и предходните, и смета дека сега Македонија ги респектира противниците, но само до почетокот на мечот, потоа дава се од себе и не е инфериорна само да се брани и со најголемите противници, тука и настојува и да напаѓа, како што беше и сега со Австрија и Украина. Имавме периоди каде што и ние напаѓавме и го загрозувавме, па постигнавме и ете два гола. Искрено, не сакам да правам споредби предходно и сега или некој традиција во фудбалов ваква или таква. Па може би тоа е некој скалило кое што се поминало. Да, затоа што фудбалот, знаеме сите, се менува многу брзо. Значи, се менуваат правилата се со цел играта да биде побрза, поагресивна, подинамична, поинтересна, фактички. Сведоци сме на многу промени, многу правила во фудбалската игра, така да не можам да направам споредба, но вистина е дека ова генерација, значи, овие наши репрезентативци, навистина, кои не направиат горди, имаат своји карактеристики кои се многу поволни во смисла на фудбалската игра. Чинам, повеќе можете да ни кажете, за разлика од другите фудбалери, за Иван Тричковски, бидејќи бевте селектор на У-17, тоа што се викаше репрезентацијата. Да, да. Ајде, подсетете не какви беа, какви беа тие денови кога со Иван Тричковски го тренирате? Па, да ви кажам веднаш, значи, малку ме вративте во тој период кога бев и селектор, имав таа чест да работам со навистина одлични, талентирани фудбалери. А Иван Тричковски, кој е и дел сега од оваа репрезентација, уште тогаш најавуваше, представуваше еден голем фудбалски талент, бисер. Уште тогаш фудбалски интелектуалец би го нарекол, посебно на одреден дел на терено, како шпиц играч, иако по физички изглед, по градба, не е тој прав шпиц играч.
Значи зборувам за тој период. Тој период Иван Тричковски беше и голгетер во Вардар, во младинска конкуренција, во кадетска играше две генерации помал, фактички, со постари. И долг период е веќе член на нашата репрезентација и уште еднаш ќе кажам ми е чест што ете работев со такви фудбалери. Во таа генерација беше братот на Горан Пандев, Сашко Пандев, нашиот Нове Ацески. Значи една одлична генерација која еве можда првпат ќе кажам дека во таа година преврувачка немаше ниту еден изгубен надпревар меѓународен. Дали Тричковски според вас го постигна она што се очекуваше во тој момент што имаше тие карактеристики, квалитети? Дали да, дојде до максимумот? Сигурно дека го постигна. Реков јас дека е така карактеристичен играч кој играше во шпиц линија, во шпиц зона, а телото или физичките способности или карактеристики не убија за прав шпиц играч. Али со својата интелигенција, ако ме разбравте добро, да, тој успеваше да стане и голгетер на генерацијата. Добро, сега останува мечот денеска со Холандија. Дали е една добра карактеристика, барем од јавноста, која е македонската јавност, која поддржува својата репрезентација, по двата порази нема никакви речиси забелешки, туку има постојано поддршка, поддршки, поддршка, еве така и до денешниот меч со Холандија. За разлика од други репрезентации, например, кои постојано сакаат многу-многу од своите репрезентации и секојаш наоѓаат некои мани. Ние сме да, веројатно свесни дека и најмала држава сте нова европско првенство, помала од нас нема. Таа поддршка треба и да продолжи понатаму. Значи, безрезервно треба да се поддржи од сите структури, фудбалски структури, па дури и државни, затоа што видовме какви придобивки, каков амбасадор е спорто. Например, ја веќе мора да ги спомнам ракометарите, мора да ги спомнам одбојкарите, кои исто така беа кошаркарите на европско. Сега фудбалерите. Значи, нема подобро представување на нашата држава од преку спорт, успесите преку спортот. Еве, сега сме актуелни со фудбалот и мислам дека поддршката, значи, од сите структури во државата, без разлика дали се работи за фудбал, за одреден спорт. Значи, воопшто, еве, сега малку зборувам и како професор, значи, желба ми е спортски успех на си, во сите полиња, во сите спортови. Тоа е голема придобивка за нашата држава. Некаде прочитав на странските портали, чинам дека беше во Хрватска, тие се воодушевни како Македонија загуби, а сите дават поволни коментари. Дури имаше најава, предпоставка, доколку Македонија и сега на овој меч се представи добро издание, може да се случи и без ниједен освоен бод македонците да бидат пречекани во Скопје. Добро, веќе тоа е, да речем, надвор од ова, јас би сакал искрено, затоа што да бидат и така пречекани, затоа што заслужија. Заслужија затоа што самото учество, неколку пати го спомнавме, од голема важност за сите во државата. Не само за фудбалот, а посебно, уште еднаш да повторам, значи фудбалската федерација, навистина, со една поширока анализа, да направи можда негде кај што е потребно комплекс на терени за млади категории, негде по еден терен, негде да се створат услови да се искористи овој момент за да не користи за вонредниот период. Јас сум сигурен дека доколку постои ваква поддршка во сите структури, во сите полиња, во фудбалов, значи ова ниво ќе имаме можност да го задржиме. Сега моментално што се работи во вашата младинска школа на Победа? Сега моментално мора да кажам дека имаме 8 генерации, од кои 4 генерации помлади пионери, пионери, кадети и младинци ни се членови на Суперлигата. Суперлигата представува највисоко ниво во младинскиот фудбал. Мора да го кажам и тоа дека имаме и репрезентативци во одредени категории во 2003, 2005, 2004. И со самиот тој факт што ни кажува дека нашиот клуб има перспектива, доколку сите се вложиме, се посветиме на фудбалот.
од федерација, па во клубови и така натаму. Значи, преска спомнавте за терен, околу терените, колку што ве разбрав, потребно тука да се збогати инфраструктурата, условите да бидат подобри. Да, да, сигурно, сигурно, затоа што, еве, овај факт ви го кажав, значи, 600 деца ние делиме еден терен, теренот со вештачка треба, значи, недоволен простор за да и потребно време за да дојдеме до квалитетен тренинг и до квалитетен играч. Значи, тие се хитни работи кои треба Фудбалската федерација и Обштината со помош на Фудбалската федерација да инвестира во развој на младинскиот фудбал. Базата на секој клуб е во младинската школа. Дали имате, какви се односите со приватните школи? Победат со другите школи? Па, факт е дека ние тренираме на еден терен, доволен доказ дека имаме добра соработка. Тие се исто така важни за прилепскиот фудбал. Затоа што пред некое време гостуваше тука Тони Номоски, тој има собствена школа, рече дека треба да се подобри таа соработка, бидејќи сон на секој дете што тени и во приватните школи е да игра во Победа, Победа сепак е бренд. Да, да, сигурно, сигурно. Секој белграѓан ќе сака да игра или за Партизан или за Црвена Звезда, на пречината. Да, исто е, да, се сложувам, соработката секогаш треба да се подобрува. Значи секој нареден период интересо на сите е да направиме фудбалери за Победа и мора да биде така. Значи мислам дека прв чекор е да се на подобри инфраструктура, фудбалската инфраструктура во нашиот град. Сега моментот, кои се поистакнати вака талентирани фудбалери од вашата школа? Рекот има репрезентативци. Да, би ги спомнал само не само репрезентативците, но него и генерацијски, еве да ја спомнам 2003-та, кои беа кадети, минатава го своја второто место, 2005-та беа трети, 2004-та беа четврти во ова Суперлига, значи во Суперлига каде што членуваат Шкендија, Вардер работнички, Академија Пандев, Победа Пелистер, навистина добри генерации имаат скоро сите и успехот е толку поголем доколку имаме репрезентативци. Значи обврска ние не само према нив, него и према останатите членови на екипите да се обезбедат услови за најпречен развој на младинците. Сега во оваа репрезентација синиорска што е представа на Европското првенство имаме Лепчани Илјан Несторовски, од тука потекнува и Алиовски, па Маријан Радески. Дали имаме наследници во скоро време што ќе има прилепчани и во синиорската репрезентација? Па, оно што го спомнав, навистина е важно, но и тоа што веќе овие репрезентативци кои ни се во школата, веќе добиваат шанса да бидат и за прва екипа. Значи, тоа е првиот чекор, преода од младинска школа во прва екипа, да добиваат шанса и младите играчи. Со такво искуство, со тоа искуство, на тие надпревари, може да очекуваме да добиваме за брзо време и првотимци од оваа генерација. Значи се работи на вистина за добра генерација 2003, 2002, 2003 и 2004, каде што може да се направи, тие се деца кои се разлика две години, да се направи добра екипа која може, например, еве сега на која моја проценка и проценка на тренерите во младинската школа и во клубот, подолг период од 8 до 10 години да ни бидат представници на прилепскиот фудбал. Каков е односот на вашата школа со други школи? Која е најдобра школа во Македонија? Се зборуваше дека Вардар, Шкендија и неколку други. Кој играч ќе го посакаат од други школи можат да го земат? Дали се случува и кај вас тоа? Дали ви заминуваат играчите? Да, имаат поголеми можности во смисла на некои деца се запишуваат средно образование во Скопје, факултет во Скопје и така натаму, па може од нив да на таков начин да се преселат во тие клубови, што нормално ние како клуб, како младинска школа не смееме да ги спречиме кога се работи за образование. Но има и заинтересираност на поделни клубови како Шкендија, Работнички, сега последно Работнички,
кои ги сакаат баш овие репрезентативци да ги видат во своите редови. Сепак, искрено, еве, јас сум тој што разговарав и со родителите, и поединечно и со децата. Значи, дојдовме до еден заклучок дека сепак можда во победа подобро би напредувале него, еве, пример како работнички, затоа што моментално и работнички е во таа група на екипи каде што навистина треба да се подобрат условите за работа. Моментално, еве, например, работнички работат младите категории на теренот на Лумина, кој што е навистина не е квалитетен. И сепак за овие млади деца, млади фудбалери треба добри услови, добар терен за да напредуваат и фудбалски. Така да дојдовме до едно решение и кај родителите и кај нас дека најдобро е ова година тие деца, како што рековте, дали има заинтересини, останат во нашиот клуб. А која школа во Македонија има најдобри услови, најдобро работи моментално? Вардар има најдобри услови затоа што имаат посебен терен, каде што можат само тие да работат. Друга ниту една екипа во Македонија не работи на свој собствен терен. Зборувам за младинските школи. Значи, тука се и Шкендија, Работнички, Академија Пандев. Значи, подхитно треба да се решат да се подобрат инфраструктурата на во сите градови. Дали привлекувате деца и од други градови или само од Прилеп ги имате во школа? Претежно се од Прилеп и ние сме, да речеме, во некоја пододредена ситуација со другите, каде што Вардар има играчи од цела Македонија, Академија Пандев од цела Македонија, Работнички од цела Македонија, Шкендија исто така. Ние со, да речеме, со собствени сили и посебно сум горд на тоа, што сум дел од таа екипа. Јас сум еднаков со сите тренери таму, без разлика што... Значи, тоа не зависи само од можностите, туку и од вашата стратегија? Да, да, сигурно. Сигурно. Сме рамни или постигнуваме некои исти резултати и подобри по одредени генерации со овие екипи. Кога гостуваше Шкендија прво пласирана, а вие бевте во долниот дел во младинската лига, да, суперлига, се очекуваше Шкендија да постигне многу голови во Прилеп. Најмногу поради тоа што Шкендија пред надпревод се сретна со тие водечки луѓе од нивната школа, ме информираа дека во нивните редови повеќе се отстрана отколку од Тетово. Имало од Охрид, од Гостивар, од други места, од Скопје исто така. И тие беа на некој начин како некоја селекција од држава и настапија против ваша екипа, но вие се изборите за нерешен резултат 2:2, што тоа значише за нив како пораз. Тие понапредот не можеа да сватат што им се случило. Да, тие се резултати кои... Тие се веројатно и мојчни да земаат играчи. Да, да, сигурно. Сигурно. Се надевам дека во наредниот период фудбалскиот клуб Победа добро ќе се организира за добро да функционира и сите тие придобивки во добрата организација и по добрите резултати на сениорската екипа, се тоа ќе се рефлектира и на младинската школа. Сега има во Победа во управата некои измени. Што очекувате да донесат тие измени? Отскоро се, например, председател Емил Јанески, директор Благоја Гешовски. Победа е премногу важен амблем или символ, да речам, на градот Прилеп. И предходно се вложуваше, мислам, напори, знаеме дека имавме спонзори, секоја чест на спонзорите кои вложуваат во клубот, но хендикеп беше што Победа играше 4 години на гостински терен. Значи, најголемата штета, еве, слободно да се изразам, е тоа што, еве, 5 години немаме функционален градски стадион. Сега повторно се прават напори, се вложува во смисла на, затоа кажав, важноста е премногу голема за градот Прилеп, секоја локална влада, да речам, помага на свој начин колку према можностите и едноставно мора да биде така, како што ги помага и другите спортови. И се надевам дека во наредниот период Победа веќе ќе излезе од една 2-годишна борба за обстанок, која е навистина многу тешко, не беше на сите и на играчи, на навивачи посебно.
се надевам дека веќе овој период, веќе наредново првенство, победа дека ќе се бори за влез во првата лига. Победа предходниве години мораше да се подпре на играчи од вашава школа. Да не беа тие играчи, не знам што ќе се случи, уште нешто полошо, но како и да е, еве избори обстанок и дојде до ова ниво, пак да има надеж да се врати. Сега во овој летен период, дали има уште некој играч од вашава школа што може да се приклучи на екипава, која сега ќе има и поголеми амбиции? Значи, веќе е договорено со шефот на стручниот штаб Дарко Крстески во врска со овие таленти што ги спомнавме и општо за младинската школа. Често се состануваме, често зборуваме, ги добива информациите од моја страна и од другите тренери. Има интерес кај првиот тренер. Веќе е договорено да почнат тренинзи со првата екипа, што е многу важно. За она што го рековме, добивање на тоа искуство, да го осетат тој ритм, што е многу поинаков, многу поенергичен, многу подинамичен, дуел играта и сите. Мислам да не навлегувам во некој фудбалски. Така да, тоа е веќе договорено и на првата прозивка веќе ќе има играчи од младинската школа. Значи, од секој пат победа, сакала да се подпира прво на сопствениот играчки кадар, па потоа каде што има слаби места да земе и засилување. Така беше и таа генерација која бевте вие шампион со младинската екипа, начело со Тофиловски, сеќавам голман, беше Дарко Тофиловски, Новче Ацески и уште неколку други истакнати подоцна фудбалери, кога од младинската екипа се префалија веднаш во шампионската тогаш екипа, беше и сениорската и младинската екипа на Македонија. Па не ни се случи и младинската екипа повеќе да биде шампион од тогаш? 2004-та е далеко. Да, на жалост, тој ни е, да речем, единствен успех. Вие бевте тренер на таа младинска екипа. Кога се однесува на освојување на титула, се надевам дека наредниот период нема ни последна да не види, него едноставно овие генерации што ги спомнавме, на вистина има потенцијал. И се надевам дека во скоро време ќе добијаме и шампион во одредена генерација. Инаку, вие сте координатор на школава. Координатор значи, координирате работата со другите тренери. Какви стручни лица имаме во школава или во градов? Дали располагаме доволно со стручни кадри за тие 600 деца да ги тренираме? Мора веднаш да кажам, еве, веќе ме прашавте. Значи, кога се работи со млади категории, со млади организми, навистина тренерите кои работат во младите категории треба да имаат одредени познавања, стручни познавања. Затоа што не само фудбалски. Затоа што младите фудбалери се случуваат во тој период, знаеме, период на пубертет и така натаму, и сите тие работи, какви промени во врска со телесната, например, тежина, висина, пубертетско однесување, сите тие работи, треба тренерите да го знаат тоа. И напоредно, со фудбалското учење, треба да формираат, да учествуваат во формирањето на позитивен карактер и како спортист, и како општо. Само тоа може да го постигне само стручни, едуцирани тренери. И затоа, секојаш кога имам можност, ја користам таа можност да во нашата школа да бидат тренери со високо образование. Значи, мој профил на младински тренер е да биде поранешен фудбалер кој ги поминал сите младински категории и да има искуство во сениорски екипи. Да има високо образование, лиценца, за да има познавање од спортска психологија, спортска педагогија, затоа што тие предмети се учат на факултет. Фудбалот на факултет го учевме секој ден. А знаеме, еве, мора да кажам дека со лиценцата јас бев во првите, на ниво на држава, кој го положив тој таа Б лиценца и прво во градов, но едноставно лиценцата не му дава знаење на тренерот, него работата, посветеноста, долгиот процес. И она што ќе го спомнам, значи мора да бидат пошироко едуцирани тренерите на младинските категории. Дали имаат можности за посетување некои семинари да се стекнуваат со најновите познавања од областта на
на тренерскиот позив за во врска со фудбалот. Само овие, да речем, овој период пандемијава кога беше, нашата младинска школа, тоест тренерите, не учествуваа на семинари организирани од Фудбалската федерација. Инаку претходно, значи, на сите семинари ние сме присутни. На вистина таму тренерот добива информации кои се корисни, кои се корисни во работата во школата. Се надевам дека и за брзо време со овие постигнати резултати некој од тренерите ќе биде повикан во тие селекции, млади селекции, каде што искуството таму што би го добил, би го пренел во нашата младинска школа. Во организацијата, значи еве подолг период и сега мое мислење дека за да функционира една младинска школа како што треба, треба да има директор на младинска школа, председател на младинска школа, координатор, посебен доктор, за да, да речеме, еве спортски директор во смисла на, на то ниво на фудбал, на младинско ниво, да функционира беспрекорно. Значи тоа го имаат сите клубови, да речем, во Европа. Еве најблиските ни се Звезда, Партизан, кои имаат посебно директор за младински фудбал, председател за младински фудбал и сите структури кои се потребни, од најниското до највисокото ниво во младинската школа. Само така може да функционира како што треба една младинска школа. Се надевам дека за брзо време тоа ќе биде и во нашиот клуб и дека сето тоа ќе се одрази на позитивни резултати и на првата екипа. Инаку како поднебје, Прилеп порано беше познат дека има талентирана младина, значи, и кои имаат и голема желба да бидат фудбалери, сега каква е состојбата? Многу различно, затоа што еве претходно знаеме ние дека се играше фудбал во секое уличе, во секое сокаче, на секој терен. Оние мали голчиња што ги мали викам. Голчина, па мал фудбал. Буквално немаше простор, немаше место да се најди слободен за да се изигра. И тие таленти беа селектирани од наставниците по физичко и здравствено образование најчесто кога се играат тие млади олимписки игри и беа предлагани кај во фудбалскиот клуб и во фудбалскиот клуб 11 октомври кој за жалост е голема штета што не е функционален. Да, веќе 2 или 3 да. Години на назад 11 октомври воопшто да. Не после. Сега, а вие бевте и тренер 11 октомври во втората лига кога се превраше се сеќавам. Да, да. Значи споредбата е тогаш и сега. Сега децата, сите училишта се скоро празни, сите улици се празни, не се игра фудбал нигде. И нормално дека се одразува сетото на талентот. Ние, јас бев тогаш како, да речам, во пионерчината во 11. фудбалскиот клуб 11. октомври, бев навивач на тие генерации во 11. навивач на тие генерации во Победа, на вистина беше да ги гледаш Георгиевски, Магдески, Живко Георгиевски, мислам, не сакам некој да навистина празник беше на фудбал ти празник за очи, навистина и до лини беа и до ден денеска. За мене големи личности секогаш тие кои навистина придонесувале многу за афирмација на фудбалот во Прилеп. Спомнавте еден златен период и јас се сеќам на тие моменти кога реки народ тоде сите конградскиот стадион, сите улици преполни. Имаше многу такви надпревари. Во тоа време само да ве се извинувам што ве прекинав да се доискажам во врска со денешните таленти. Значи голема разлика затоа што денешниве деца своето слободно време не го трошат да бидат надвор, него го трошат дома пред компјутер или пред мобилен и нормално дека сето тоа се одразува врз квалитетот на талентот или квалитетот на одредени деца. Толку информации збираат децата, сега можат да соберат, така да мислам дека воопшто и тие не знаат за кој спорт да се одредат. Затоа мора... Се во дилема некаква? Се во дилема, родителите тука нормално дека влијат. Имаме ние
интерес во нашиот град знаеме за сите спортови, но уште еднаш ќе кажам, значи за успех, за успешна работа со млади категории мора да се обезбедат услови. Порано се сеќавам кога се зборуваше за фудбалските школи, за фудбал, воопшто се сметаше дека медитеранските земји имаат талент, она вродено фудбалско, додека во другиве како Германија, Англија, таму пак обратно и недостатокот на тренд го надополнуваат со голема работа и така ги постигнуваат резултатите. Дали се уште важи тоа? Јас мора да го спомнам Михелс, поранешен селектор на холандската репрезентација. По таа програма, значи работеше цела Европа еден период. Така да према таа програма дури некои држави земаја и тренери од Холандија за да ги едуцира тренерите во други држави. Значи има многу примери, да ви сега можеме да видиме, одредени репрезентации имаат селектори од други држави, но тоа е веќе друго ниво. Сакам да кажам дека тогаш се прифати таа холандска школа и сите работеа на тој начин. И германската, школа... дури и германската, што представува една, да речам, италијанската, исто така нешто проба, да речам, за фактички тие во затскриена форма ги користеа тие тренинзи. И мислам дека тој начин на работа го користи цела Европа и веќе сме изедначени во тоа карактерот, секогаш се станува карактер на одредена спецификација за одреден народ. Например, германците, ќе ги спомниме дека ти недостатоци ги со својот карактер ги надоместуваат, но и со работата во школите. Ние можеме да видиме порано какви играчи имало Германија, какви се сега, значи споредбата да направиме, а тоа се то произлегува од младинските школи. Значи не случајно е некој голем фудбалер, еве и Меси пример. Ако не бил во Барселона, пример, еве пример, можда не би, никош не би бил таков добар фудбалер како што е сега. Ако ме разбирате што сакам да кажам. Значи, ако не ги имаше тие тренери што му беа во Барселона и начинот на работа во тој клуб. Да, сигурно. Ако директно дојдеш од некоја плажа таму каде што бил како талент, само ќе останеш само талент, сигурно. Само талент, без тактички едуциран и... Еве, ние гледаме дека бразилската репрезентација веќе сега игра и европски на некои првенства. Не игра само бразилски, за да дојде до резултат. Не се остава само на талентот. Спомнавте, порано имаше италијанска школа, бразилска школа, аргентинска, југословенска школа, руска школа или советска, како ја викаа. Дали сега, може би, во современиот фудбал се губат тие идентитети? Сите сакат еден модел на фудбал да го практикуваат со ова преку интернет постојано се достапни тие модели. Дали сега наликуваат еден на друг? Сведоци сме и на ова европско првенство дека некои репрезентации кои долги години уназад практикувале еден систем, една поставеност на играчи, дека ова првенство веќе измени има во поставеност. Еве и Холандија да ја спомниме, Италија исто така. Италија, значи, порано се мислеше дека игра затворен фудбал е 7-0, има го разлика. Да. Значи, се прават промени за да се дојде до одреден резултат. Тие разлики, мислам дека се повеќе и повеќе се намалуваат, се изедначуваат во начинот на работа. Единствено има школи, да речем, еве, Барселона пак би ја спомнал, иако сум јас најавач на Манчестер Юнайтед, па и на Реал, али би ја спомнал како многу специфична, тие прават играчи за систем 4-3-3. Некои богати клубови, некои богати репрезентации за да дојдат до 3-5-2 купуваат или земат играчи. Еве, и там во Италија имаме двајца бразилци, пример. Во Германија исто така. Значи, богатите клубови земат за одреден систем, купуваат играч, затоа што можат да се приуштат, можат да тие се богати клубови. А некои па клубови или репрезентации
ги прават, ги стварат играчите за тој систем, од младински категории. Не разбирате? Добро, јас би сакал тука да продолжим и понатаму разговорот, меѓутоа имам и други содржини. Овезовски, би се вратил на Европско првенство. До сега која репетација вака најмногу ви се допадна и ваша прогноза или ваш круг на најголеми фаворити, да ни кажете? Мора да ги спомнам Италија и Германија. Ако се тие сигнала, кој е тоа показател за некој фаворит во за освоение на Европското првенство. Бидејќи единствено Германија изигра од сите репрезентации, учесници, изигра една превар во еден ритм, ќе го спомниме со Португалија, сите други репрезентации некако трето во коло и тактизират одреден дел од нив, но сведоци сме дека изиграле, пример, 60 минути, 70, некој 45, некој 30, некој периодично, така да. Не можам да одредам, али би ги спомнал овие две репрезентации, без разлика што, еве, многу има што типуваат на Франција, на вистина, рековте моје согледување. Актуелен светски првак. Да, актуелен светски првак, со богат ростер, со одлични играчи. Ме прашавте директно, јас ги спомнав овие две репрезентации и навивачки, ако можам да кажам. Јас сум фан на англискиот футбол и навивачки ќе кажам дека би сакал Англија да биде европски првак. Ако биде, тоа ќе биде по прв пат. По прв пат, да. Значи, светски првак беше 66-та како домаќин и тоа е единствената вака голема титула на репрезентацијата на, да, да, на Англија. Добро, јас би предложил уште еднаш да гостувате во нашето студио. Мислам дека имаме интересни размислувања од ваша страна. Некаде во финишот, ако се слободни, во финишот на ова Европско првенство, која ќе биде самата завршница. Доколку имате потреба, јас мислам дека секогаш фудбалската јавност има потреба од нови информации, свежи информации во врска со фудбалов, со младинскиот фудбал, со нашиот клуб. Значи, јас секогаш ќе ми биде чест да бидам гостен во вашата емисија. Сигурно разговорот тука ќе се движи Европско првенство и прилепски фудбал и македонски, се разбира. Благодарам за гостувањето. Благодарам на поканата.